Ако антикорупцијската комисија си ја вршеше работата како што треба, немаше да има потреба од специјално јавно обвинителство. Во ова се убедени граѓанските организации кои ја следат борбата против корупцијата. Оваа комисија велат не функционираше долго време пред да биде блокирана поради оставките на нејзините членови. Сите оние случаи кои што ги превзе да е специјалното јавно обвинителство, бидејќи тие случаи се случуваа во период од 10 години. Антикорупцијска комисија ништо не превзеде по тие случаи, па затоа потоа требаше да се формира некоја нова институција како што беше специјалното јавно обвинителство. Нивните истражувања покажуваат и дека ниту една влада досега не се зафатила сериозно со корупцијата на високо ниво. Тоа важи и за актуелната влада која една година не го носи законот за спречување на корупцијата што се чека за да бидат избрани новите членови на комисијата. Речиси 4 месеци никој официјално не ја контролира работата на функционерите, а предметите стојат во фиоките. Натр законот е најавен за средината на јули, но од организациите повикуваат овие и останатите најавени реформи што побрзо да се спроведат во прак. Една година нели се изградија стратегии, се направи одредени реформи, кодексот кај претениците исто така донесен. Меѓутоа, она што следи е во пракса да се започне со постапување, значи да се следат чекорите кои што се веќе и ние кои што веќе ги укажуваме, начините на кои што може да се подобри практично нивната работа. Дел од забелешките се и дека вратите на владата се само подотворени за граѓаните, а транспарентноста на судството е утопија. Потребно е велат поголема отвореност за критиките од граѓаните и подигање на јавната свест за притисок кон владата да ги подобри состојбите.